Состојбата со коронавирус во училиштата и градинките во Гостивар засега е стабилна, без високи бројки на заразени. Според евиденцијата на Општинскиот сектор за образование, од почетокот на нивната работа, заклучно со денес, вкупно се регистрирани 11 вработени и три деца позитивни на вирусот. 19 професори, пет родители и три ученици. Повеќе имаме во Гоце Делчев. Вкупно имаме 12 случаеви, тоа заменик директорот, психолог, двајца професори, пет родители и тројца ученици. Во Исмаил Ќемали имаме со позитивни секретарката и еден наставник, во Кемал Ататурк имаме само еден наставник. И во градинката имаме три случаеви, две воспитувачки и една негувателка. До сега е ваква ситуацијата, секој ден имаме информации. Во училиштата и градинките каде што се потврдува позитивен случај се преземаат соодветни мерки, вели Снопче. Во консултација со епидемиолог во изолација се ставаат други ученици и вработени, зависно од контактите. Доколку заразените наставници немаат тешки симптоми, продолжуваат со настава онлайн за да не се губи од часовите. Па фактички вчера двајца излегуваа со позитивни, тие одма продолжуваат со децата да работат онлайн, ако се со полесни симптоми, нормално. Ако се со потешки симптоми, замена треба да земеме, да се замени професор со професор или учител со учител или негувател и така натаму. Во изолација се пет професори со класовите, тие работат онлайн во Гоце Делчев. Еден клас е во градинката моментално. Тие чекаме да почнуваат од едната негователка да почнува од понеделник и другата да почнува од наредната недела. Според последните податоци од Министерството за здравство, во регионот на Гостивар има 285 активни случаи на коронавирус. Вчера беше забележана рекордна бројка од 40 ново заразени за едно деноноќие.